Значи, традиционално, Сдружението на медицински сестри, техничари и акушерки на Република Македонија го обележува Меѓународниот ден на сестрите и Меѓународниот ден на акушерките. Пред неколку години, овој период од 5 до 6 мај, го крстивме недела на сестринството, во кој што во различни институции, во различни региони, во различни работни организации, приватни или државни, на свој начин го обележуваат денот. А ние традиционално, значи еден од тие денови, ги собираме сестрите од цела Македонија и го обележуваме денот. Значи, доделуваме награди као хумани сестри и хумани акушерки на предлог од своите работни организации во кои што работат. Темите беа за 5 мај беше мајките, бебињата и фамилиите, акушерките со мајките и бебињата за цел живот заедно и за сестрите се глас што води одржливите развојни цели на Обединетите нации. Ие се нели и цели по овај подпишани од секоја држава, владите не се правнички обврзани, меѓутоа се која држава е обврзана за да ги развива во своите земји до, значи имаме период од 2015 година. Како почеток на неделата на сестринството, а поврзано со целите, ние промовиравме еден водич за родители, кој е прв од ваков тип и многу битен, затоа што го направивме во соработка со патронажните сестри, акушерките, фокус групи на мајките, фокус групи на неонатолози, фокус групи на педијатри и поддржано од Министерството за здравство, од Сдруженијата на педијатри и неонатолози и помогнато од Дулстер Универзитетот од Англија, а финансиски поддржано нормално од УНИЦЕФ и го промираме овој водич кој е една биографија за новороденото бебе. Целта на овој водич е да се дели во породилиштата и соопштија дека ќе биде ставен во превентивните програми. Водичот е, зашто рековме, биографски, затоа што ќе ги содржи сите податоци на детето во моментот на доаѓањето на светот, неговата висина, тежина, абгарот и така натаму. Низ водичот мајката ќе биде запозната кои се неизините први соработници, кои први влегува у домот, тоа е патронажната сестра, поврзано со матичниот педијатар ова и има поврзано со другите институции. Што е битно, значи родителот сам го води водечот и целта е, значи било кое мало отстапување да има, да се направи поврзаност, за рано да се открие, рано да се препозна и рано да се интервенира. Затоа секоја рана интервенција е, мислам, брзо, подобро и изводлива.